Адаптација на градскиот стадион и поставување на тревна подлога, изградба на двоен тениски терен, нова аеробик и фитнес сала, инсталација на колекторски систем. Ова се дел од најзначајните реализирани проекти во изминатиот период во спортската сала Гемиџии, рече досегашниот директор на јавното претпријатие Парк Спорт Александар Табаков. Заменета е и кровната конструкција и веќе е направен технички прием. Табаков, по 7,5 години раководење со Парк Спорт, продолжува да работи советник во Општинскиот совет. Рече дека единствено по што се водел биле потребите на граѓаните што ги користеле услугите на претпријатието. Го поздравив тоа што во главата 5 инвестиции беше испланирана ставка реконструкција на спортската сала Гемиџии со планиран буџет од милион денари. Му се заблагодарив на градоначалникот на сето тоа што го предвидел за 2018 година, меѓутоа му нагласив дека јас како претставник на советот и како човек кој што една декада од својот живот помина во ова јавно претпријатие, во спортскиот центар, дека ќе бидам упорен и настојчив тие средства да се реализираат. Златко Гуцев е поставен за нов в.д. директор на јавното претпријатие Парк Спорт, кому Табаков му порача дека има уште многу што да се работи во иднина. Досегашниот директор е задоволен од сѐ она што досега е сработено во јавното претпријатие. Вели дека по извесен период со низа активности успеале да ги вратат граѓаните во спортската сала и да се зголеми фреквенцијата во овој дел од градот. Со отварањето на најразлични содржини, игротеки, кафе барови, ресторани, фитнес центар имаме нов отворен, значи најразлични содржини, веќе граѓаните се многу поблиску до спортско-рекреативниот центар и до градскиот парк, значи фреквенцијата на наши сограѓани кои што на дневна основа циркулираат во рамките на градскиот парк и спортско-рекреативниот центар, значи е веќе голем. Во моментов на сметката на јавното претпријатие има 450.000 денари. Побарувањата достигнуваат до над 4 милиони денари, а долгот на претпријатието, во најголем дел кон Дервен, изнесува над 2 милиони денари.